Креирање на локален акциски план за економско јакнење на жени за 2016-2017 година, како и обработување на две пилот мерки од стратешките цели од акцискиот план, е заклучокот од проектот Економско јакнење на жени во две општини, кој од 1 април минатата година го спроведува Женската граѓанска иницијатива Антико во соработка со Британската амбасада во Скопје и Комисијата за еднакви можности при општина Битола. Успеавме две пилот мерки од акцискиот план за економско јакнење на жените да реализираме. Значи, тие се директно преземени од стратешките цели на планот, што значи на ваков начин успеавме 97 невработени жени да вклучиме и да ги едуцираме, да ги, како да кажеме, да им ги зголемиме нивните знаења и вештини на темите кои што им беа на нив потребни и релевантни, а воедно се поврзани, како што реков, и со акцискиот план. Економското јакнење на жените е едно од приоритетите и на општина Битола, која преку Комисијата за еднакви можности на жените и мажите од Битола го усвои акцискиот план за 2016-2017 година за економско јакнење на жените во Битола. Како резултат на проектот во кој што учествуваа голем број на чинители, тоа невладини организации, советници од општина Битола, таргет група на невработени жени, жени од рурална средина, стопанска комора, исто многу важно да се напомене Агенцијата за вработување, значи сите чинители во овој процес, донесовме еден акционен план кој што го усвоивме во општина Битола. Заменик амбасадорот на Велика Британија во Скопје, Пол Едвардс, го искажа задоволството што и британската амбасада како соработник допринесе за успешно спроведување на проектот Економско јакнење на жени во две општини. I'm really pleased to be here in Bitola today. Задоволство што денеска сум во Битола. British Embassy is very happy to support Antico with their work on empowering economic empowerment for women. На економското зајакнување на жените. Тоа е навистина многу важно, бидејќи доколку не ги зајакнете жените, губите 50% од расположливите таленти. Тоа значи дека не ги користите ресурсите кои што ги имате на располагање, а тоа се ресурси со кои што може да се постигне раст на економијата. Женската граѓанска иницијатива Антико и во иднина ќе продолжи да го применува овој проект и во други општини во Македонија, со особен акцент на економското јакнење на жените.